Демократизирање на партијата, отворена дебата, аргументи и контрааргументи водат кон демократско општество, односно тоа се европските вредности кои се потребни за напредок на државата, истакна потпретседателот на ДУИ Изет Меджети, кој заедно со дел од високи претставници од партијата синоќа се сретна со кумановци. Според него важна е борбата за, како што вели, европските вредности, отворената дебата на партиските органи, отчет на владата. Ние се бориме за европски вредности, партиски органи, дебата, анализа, отчет на владата, сите овие се вредности кои што ние сме ги превзеле од европски партии, од Америка, од нивните институти кои што функционира тука, NDI, ИРИ, кои што вложиле во нас за ова. И мислам дека со дебата и со контрааргументи можеме да дојдеме до најдобрите заклучоци и само така може со демократизирање на партиите може да се демократизира и општеството и државата и само на тој начин ќе имаме стабилно ДУИ, стабилна влада која што може да збори и да работи кон 80 пратеници за промени во уставот. Значи, не можеме да збориме заедно за Европа, а сме против европските вредности. Потпретседателот на ДУИ посочи дека тие како дел од партиското раководство даваат отчет за сработеното, а истото го очекуваат и од сопартииците од ДУИ да кажат, како што потенцираше во изјавата, што сработиле и да се соочат со граѓаните. Ние овие работи ги збориме тука и за отчетот, и за ревизијата наша што беше направена на екзекутивата и, значи, очекуваме по нашите митинзи и средби со граѓаните го збориме врз принцип на отчетот и ревизијата, очекуваме и другите, на другите митинзи од ДУИ, да се соочат со граѓаните, а не со функционерите и да кажат, нивно е, ако ние ги критикуваме, нивно е да кажат да ние сме сработиле. Ако се во Гостивар, да кажат што има направено за Гостивар. Денеска се во Тетово, што има направено за Тетово. Само на тој начин може да не убедат граѓаните и нас дека тие се во право. Но напротив, не гледаме, значи, отчет таму, не гледаме сериозна дебата, туку гледаме, значи, се збори за сешто, но не за работата на владиниот состав на ДУИ на чело со Артан Груби. Предводникот на Огнената група вели дека им порачале на кумановци и на граѓаните насекаде во државата да ги поддржат и да ги критикуваат.